За да ги спречи граѓаните на Русија да добиваат нецензурирани вести за руската инвазија на Украина, председателот Путин ги блокираше повеќето независни медиуми во земјата. Експертите веруваат дека сузбивањето на слободниот проток на информации само ќе се влоши. Но дали тоа значи дека руските граѓани немаат пристап до избалансирани вести? Не баш. Алатките за заобиколување на интернет и помагаат на публиката да ги заобиколи цензурираните информации и да пристапи до веб-страниците и изворите на вести кои се официјално блокирани. Еве некои од најпопуларните и најефикасни начини. Виртуелната приватна мрежа или VPN е веројатно најкористената алатка за заобиколување. Работи со создавање на приватен тунел помеѓу компјутерот на корисникот и интернетот, што ја прикрива интернет адресата на корисникот и ги спречува другите да го видат нивниот веб прелистувач или превземената содржина. Бидејќи информациите во тунелот се шифрирани, ниту давателот на интернет услуги, ниту владата не можат да ги следат. Но треба да користите VPN, што е проверено од експерти. Друг лесен начин да се заобиколи државната цензура на интернет е да се користи бесплатниот интернет прелистувач Tor, што значи The Onion Router, бидејќи создава слоеви на шифрирање околу содржината што ја испраќаат и примаат. Tor им оневозможува на властите да направат разлика помеѓу дозволените и забранетите веб локации што ги посетувате. Веб страниците исто така немаат начин да го идентификуваат корисникот. VPN и Tor пребарувачот работат на различни начини. Додека VPN ги шифрира и насочува вашите податоци користејќи централизирана мрежа на сервери, Tor е децентрализирана алатка управувана од волонтери. Но што ако авторитарната влада целосно ги отсече корисниците од надворешниот интернет? Сателитскиот интернет е технологија која постои со децени. Во суштина тој емитува податоци не преку кабли, туку од радиосигнали кои патуваат низ Вселената. Тоа вклучува станици на Земјата кои ги имитуваат сигналите до сателитите во орбитата кои подоцна се пренесуваат назад до корисниците на Земјата. Најголемото созвездие на такви сателити денес, околу 2000, е управувано од проектот Starlink на Илон Маск. Клиентите можат да пристапат до мрежата користејќи комплет што го продава незината матична компанија SpaceX. Комплетот содржи мала сателитска антена со статив за монтирање, Wi-Fi рутер, кабли и напојување. Сега, секако тука и радиото со кратки бранови. Популарни за време на студената војна, овој тип на комуникација е еден од најефтините и најефикасните начини за пренесување информации низ целиот свет. Емитувањата со кратки бранови може лесно да се пренесат на растојанија од неколку илјади километри од еден предавател. Радиоприемниците обично се доста достапни и може да се најдат во повеќето продавници за електроника низ светот. Со доаѓањето на интернетот, публиката за овие преноси се намали во повеќето региони во светот. Има и некои нови алатки за заобиколување кои се појавија веднаш по почетокот на руската инвазија на Украина. Една од нив беше развиена од група полских активисти наречена Squad 303, кои упадна и потоа ја симна базата на податоци од речиси 140 милиони руски e-пошти и 20 милиони броеви на мобилни телефони. Потоа преку веб страницата која по случаен избор генерира телефонски броеви и адреси на e-пошти од таа руска база на податоци, идејата е едноставна. Секој во Русија или ширум светот може да оди на таа страна и да почне да се јавува. Основачите на проектот велат дека милиони руси не ја знаат вистината за причините за војната и дека светот треба да им ги пренесе тие информации.